Завршена е подземната реконструкција на улицата Сане Ѓеоргиев во Штип. А веднаш потоа и целосна реконструкција, односно асфалтирање на површината на самата улица. А Сане Ѓеоргиев е улица која што се наоѓа во централното градско подрачје, во Горно Мало, практично го поврзува Горно Мало со Дујле. Со овој зафат конечно се решава еден децениски проблем, но и потреба на жителите од оваа улица. Градежните активности продолжуваат и на следните улици. Очекуваме да се опфати и улицата Цвета Јованова во населба Автокоманда, сите улици во населба Леваци исто така да се започнат со реконструкција и промена на подземната инфраструктура и многу други улици кои што се наведени и ставени во програмата за уредување на градежно земјиште. Очекувам, со оглед на тоа што веќе временските прилики и температурата е прикладна за почеток со работа на асфалтните бази, да се засили динамиката на работа и на асфалтирање на улици. Вредноста на реконструкцијата на оваа улица е 2 милиони денари, средства од општинскиот буџет.